Kolak je bila treta ta faza gotova kod se? Ovo je treta ta faza. Ne, kolak je se završi? Ovo, planiram je nekada sredina tamo septembri. Da se završi? Najkasno do 20. septembri bi trebalo da bili gotov. Može i porano, međutim, sve zavisi od ovije koliko će intenzivirati. Znači, završeno je osnovni osloj, klinovanje to od osnovni osloj ovaj del ovde, go završi je konečno. Osim toga, dođa završni osloj na site četiri lenti. Сега моментално ги прават велосипедските патеки и ги прават пешачките патеки. Истовремено се дигаат столбовите, улично од улично осветлување. Има 21 столб од улично осветлување, 121 столб од улично осветлување. 2,2 километри е толкова овој. Предходната беше 2,5 километри од рампата, втората фаза. Првата и втората заедно беа 2,5. Ова третата е само 2,2. Тука има исто атмосферска канализација по цела должина, значи улично осветлување, пешачки патеки, велосипедски патеки, семафори има на одредени места, на одредени места кои што нема, со билјана спрема во контакти, одредени компании, градени кои што бара за да има свртување на лево према град Скопје, ние закажуваме состаноци со МВР, бидејќи сметаме дека ако нема свртување во лево, ќе имаат проблем овде, бидејќи нема кај да завртат наваму. Од една страна, од друга страна, па добро е да има повеќе семафори, бидејќи сега ќе биде доста право, широко, рамно и многу брзо ќе возат, така да семафорите ќе бидат еден фактор на смирување на сообраќај, покрај, да речам, полицајци што ќе бидат. Така да, еве, после подолго време, значи, она како што сме ветиле, во овој мандат ја направиме и оваа трета фаза и мислам дека ќе биде добро за сите жители кои што живеат наму.